Власта остава отворена врата за проширување на владиното мнозинство. Опозицијата останува на барањето за предвремени избори. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски денеска во Охрид повтори дека избори се потребни и упати критики до СДСМ и ДУИ дека вршат притисоци врз пратеници кои според него се за организирање предвремени парламентарни избори. Мислам дека не би имало човек во парламентот кој не посакува, рационален човек кој што сака добро на Македонија, а да не посакува избори, но оние полукриминални групи кои што високото раководство на СДСМ и ДУИ ги контролираат и се дел од македонското подземје, веќе почнуваат да вршат притисок во тие пратеници. Јас сум уверен дека тие ќе останат достојни, бидејќи борбата за Македонија нема цена, а криминалците еден ден ќе зажалат за ова што го прават. Алијанса за албанците викендов на централно собрание ќе го бира новото раководство, а од понеделник преку внатре партиски консултации ќе решаваат за влез во владата, потврди од партијата за Канал 5. Ако тоа не се случи, велат, неопходни се избори. Дека на Илинденска број 2 се прават математики за проширување на владиното мнозинство, предходно потврдија и премиерот Ковачевски и лидерот на ДУИ Али Ахмети, кои нема ништо против алијанса да влезе во владата во име на европскиот концепт на државата, но за тоа да се случи потребен е политички договор за програма и кадри. Сепак делот на аналитичарите оценуваат дека за ваков потек потребна е голема внимателност, бидејќи политичката цена може да биде многу висока. Планот за днес на алијанса во владата има логика само доколку со него следи некој план за обезбедување 80 пратеника. Во моментот, така како што стојат бројките, влезот на алијанса во владата нема да обезбеди 80 пратеника, односно повторно ќе бидат потребни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ заради европската агенда, а притоа ризикува да ја отуѓи БЕСА. Бидејќи во таква комбинација БЕСА, имајќи го предвид нивното поведение за тиранската средба, може да одлучи да остане единствена опозиција. Проблемот е на соодносот на македонци и албанци во владата. Тој ако се наруши, ќе му создаде проблеми на Ковачевски. По првичната средба меѓу Ковачевски и Таравари пред 3 месеци, кога и се отвори прашањето за влез на алијанса во власта, неофицијалните информации беа дека Таравари чека понуда од премиерот за 3 министерски места. Најсериозно беше споменувана фотелјата за здравство, но и ресорите правда, образование, животна средина или информатичко општество и администрација. Досега ниту Ковачевски ниту Ахмети не кажаа дали нивните партии се подготвени да отстапат министерски и директорски места. Против давањето на своите фотелји се изјасни од Алтернатива, кои велат дека цената треба да ја платат СДСМ и ДУИ, а да се престане со проширување на владиното мнозинство, побараа и од Демократски сојуз на Павле Трајанов.